И после 11 години постоење спомен домот Тодор Проески во Крушево станува најпосетениот музеј на Балканот, со околу 1 милион посетители од целиот свет. Музеот е отворен на 25 април 2011 година, на вториот ден од Великден. Така одлучило семејството, бидејќи Тоше беше голем верник. Тука се поставени 360 експонати, негови лични предмети, кои што тој ги користел од неговото најрано детство, па се до трагичниот момент на загинувањето. Посетеност имаме буквално целиот свет, имајќи предвид дека Крушево е место кое што го посетуваат последните години, нели, многу луѓе со адреналинскиот туризам. Имавме луѓе посетители од Кина, имавме од посетители од Тајван. Европските земји секогаш се тука присутни. Луѓето кои што се насекаде низ светот, а потекнуваат од балканските простори, неизоставно кога доаѓаат во Македонија, не само во Крушево, го посетуваат спомен домот. По повод овој јубилеј денеска во спомен домот се доделија ваучери на социјално ранливи семејства. Имаше музички настап, литературно читање, а се доделија и јубилејни награди на вработените кои што 10 години се дел од овој дом. Една од нив е и Надица Талиска, кустос во спомен куќата. Фановите на Тоше, страстните фанови на Тоше, се уште се потсеќаат на и со вистински чувства и емоции доаѓаат од оние вистински случувања што кога биле дел од неговите настани, од неговите концерти. Тие што ги посетувале и што имале прилика да го запознаат и лично. Меѓутоа доаѓаат, значи, и посетители кои немаа прилика да го запознаат Тоше, тие се повеќе се интересираат за делот на неговата кариера, значи како, колку млад ја започна кариерата, неговата кариера, значи наблескава најголема балканска музичка звезда. Се одржа изложбата на Снежана Лазарова Луна насловена Мојот и твојот непребол, на дела изработени со ориз и црно синапово семе. Техника единствена во Македонија. Оризот го одбрав како прво семе, а е бело, нели, диаметрално црно, би било црно семе, кое го се одлучив да биде синап, бидејќи синаповото семе е многу пати споменато во Библијата како Исусово семе. И на тој начин успеав да прикажам негативното и позитивното, светлината и темнината, заради тоа што доколку не постои темнината, ние не ќе имаме можност да ја препознаеме светлината. Спомен домот и понатаму ќе продолжи да биде вистински достоен чувар на ликот и делото на нашиот Тоше.